Владата го стави во мирување изборот на ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, додека трае вонредната состојба. Действијата кои се преземени предходно се сметаат за важачки, а останатите действија ќе продолжат по завршување на вонредната состојба и по престанок на ограничувањата предвидени со закон. На оваа седница на владата направено е и до прецизирање во членот 5 од уредбата за Законот за високо образование кој предвидува дека на органите на универзитетите на кои мандатот им истекува за време на вонредната состојба, постапките за избор ќе започнат, односно продолжат во рокот 30 дена од завршување на вонредната состојба. Со ова дополнување се регулира дека сите почнати постапки за избор на раководен орган предстапување во сила на ова уредба ќе се стават во мирување. Станува збор за одлука која повикува на здрав разум и заложба за враќање кон елементарната нормалност и пристојност во оваа земја, вели професорката Ставановиќ. Што понатаму можам да ви гарантирам пред целата македонска јавност дека ректорот Јанкуловски со групата околу него првото нешто што ќе го направи ќе биде да ја спинува одлуката на владата во смисла дека е направен упад во автономијата на универзитетот. Нема да ме зачуди да одат и на Уставен суд, бидејќи нели знаеме кои и какви структури се во него. Ректорот Јанкуловски и интересните групи околу него, автономијата ја разбираат како автократија, како можност и право внатре во УКИМ да делуваат спротивно на закон и на секакви пишани и непишани демократски правила и принципи. Ректорот Јанкуловски со свој став, дека неговиот мандат не истекува сега, туку на 15. септември, и затоа за него не важала старата уредба која претрпела промени. Уредбата со законска сила за високото образование, т.е. член 5, не се однесуваше на изборот на ректор, зашто мандатот не му истекува за време трајањето на вонредната состојба, туку на органите на универзитетите на кои престанал мандатот за време трајањето на вонредната состојба. И истиот се продолжува само додека трае вонредната состојба. Уредбата со законска сила за спроведување на законот за високото образование на вчерашната седница на владата е изменета, така што е стопирана постапката за избор на ректор. А додека постапката за избор на нови сенатори продолжува. Ова е многу чудно, но и не е јасно фактички зошто постапката за ректор се стопира, постапката за избор на сенатори продолжува, кога и двете постапки се со тајно гласање. Тројцата кандидати за ректор на УКИМ, Вуица Живковиќ, Петар Атанасовски и Драги Димитриевски, вчера преко соопштение до јавноста реагираа дека порастот на случаи со COVID-19, изборот за ректор, во услови на вонредна состојба, значи прекршување на здравствените мерки и препораки.